Четвртото коло во фазата по групи во Лигата на шампионите ќе се одигра денес и утре. Колото ќе го отворат дуелите во групите А, Б, Ц и Д, а главното дерби е во Мадрид, каде на Реал ќе му гостува ПСЖ во борбата за првото место во групата А. Во вториот меч од оваа група, Шахтјор ќе го пречека Малме. Во групата Б, Волфсбург е лидер на табелата и би требало да остане на таа позиција и по дуелот со Ајндховен. Манчестер Юнајтед за противник денес ја има екипата на ЦСКА Москва. Во групата Ц, дуелот помеѓу Астана и Атлетико Мадрид ќе го отвори ова коло во Лигата на шампионите, а Атлетико со евентуална победа ќе се доближи до нокаут фазата. И екипата на Бенфика за противник ќе го има Галатасарај. Турскиот тим во првиот меч на двата тима славеше со 2:1. Се очекува интересен дуел помеѓу екипите на Севилја и Манчестер Сити. Пред две недели Севилја одигра одличен натпревар во Манчестер, но и покрај тоа загуби со 2:1. Интересен меч се очекува и во Менхенгладбах, каде Јувентус ќе гостува на Борусија. Натпреварите од другите четири групи ќе се играат утре.